Раноградинарите од Банско први во државата излегуваат на пазарот со продажба на лутата пиперка. Со насади одгледувани во затворени простори и во контролирани услови, земјоделските стручњаци сметаат дека и годинава земјоделците од овој реон може да се пофала со квалитетен производ. Меѓутоа, таму каде што е раноградинарството, пример кај што сме овде во контролирани услови, значи, како што и самите можете да погледнете дека се наоѓаме во насад од пиперка во една прекрасна и многу јака кондиција, каде што веќе е во тек и бербата на пиперката, што значи во Република Македонија е едно од местата кое што нај рано се произведува пиперка. Но и покрај квалитетот, производителите на лутата пиперка уште на самиот старт на продажба не се задоволни од постигнатата цена од 7 денари за парче. Велат дека трошоците се големи, а заработката ќе биде неизвестна. За продажбата да спомнеме нешто, сега тек се почнува, нели? Почеток е со продажбата. Цена некој е моментално е околу 7 денари, што за разлика од минатите години е послаба. Друго, тоа е, се трудиме да произведеме што повеќе, да излеземе со добри количини на пазаро, па ќе каже крај. За разлика од производството под пластеници, константните врнежи од дошти изминати од период придонесе за задоцнување на седбата на земјоделското производство на отворено. Затоа агрономите со препорака до земјоделците, по целосното повлекување на водата да се ориентираат кон садење на нови култури, кои не се застапени на пазарите во овој период од годината.